Вести на Слободна ТВ. Во Брисел денеска официјално започнува скринингот за усогласеноста на македонското законодавство со тоа на Европската Унија. Вице-премиерот за европски прашања Бојан Маричич изјави дека скринингот практично е фаза на дијагноза до каде сме и што треба да правиме. Неопходно е фокусот да се стави на градење на консензусот за продолжување на европските интеграции, градење на консензусот за уставните измени и на кој начин може и опозицијата да се вгради во процесот за преговори и процесот на евроинтеграција, изјави Маричич, кој очекува дека скринингот ќе заврши до ноември 2023 година. Во Скопје денеска втор ден заседава мултидисциплинарната експертска комисија за историски образовни прашања меѓу Македонија и Бугарија. Заедничката македонско-бугарска комисија за историски прашања на 15 август усвои и објави препораки кои се однесуваат на подобрување на учебниците по историја за 6-то одделение во Македонија и 5-ти клас во Бугарија, како и препораки за заедничко чествување на личности од средниот век: Свети Кирил и Методи, Свети Климент, Свети Наум и цар Самуил. Тие препораки се усвоени од страна на заедничката меѓувладина комисија формирана согласно со договорот за пријателство, добрососедство и соработка меѓу Република Македонија и Република Бугарија. Ко-председателот на македонскиот тим во комисијата Драган Георгиев по објавата на препораките на пресконференција, говорејќи во однос на учебниците, појасни дека се оди на тоа да се менуваат работи на кои и за кои има недоразбирање и кои може да придонесат за нарушување на односите меѓу двата народа и двете држави и кои можат кај младите генерации да предизвикаат тензии. Георгиев оцени дека периодот на 19 и 20 век ќе биде еден од најтешките за кои ќе расправа комисијата и нагласи дека по секоја цена нема да се носат решенија за историските недоразбирања што постојат меѓу македонската и бугарската историографија. Државата се подготвува за најтешката зима, мерки за повеќе струја дома и апели да се штеди. Советот на Народната банка вчера донесе одлука за промени кај инструментот за задолжителна резерва преку кој се потикнува кредитирањето на проектите поврзани со домашното производство на електрична енергија од обновливи извори. Со измените на законот за градење, што се во собраниска процедура, се предвидува фотонапонските електроцентрали да може да бидат поставени на објекти во индивидуална собственост со мокност од 6 киловати и односно на правни субјекти до 40 киловати. На колективните згради со етажна собственост вакви електроцентрали може да бидат поставени од страна на заедницата на собственици, односно Советот на станари, единствено за заедничките простории. Клучно во оваа измена е дека на граѓаните и на фирмите нема да им биде потребно одобрение или решение од општината за поставување фотонапонски централи, како што тоа беше досега. Апел да се штеди струја, зашто веќе се во сила и мерките, вчера повторно ги упати председателот на регулаторната комисија за енергетика Марко Бислимовски, потенцирајќи ги во исто време и правата на потрошувачите. Благодарение на меѓународната заедница, Азербејџан и Ерменија постигнаа договор за прекин на огнот што стапи на сила од синоќа во 20 часот по локално време, соопшти владата во Ереван. Советот за безбедност на Обединетите нации денеска ќе заседава во врска со неодамнешната ескалација на состојбата на ерменско-азербејџанската граница, соопшти од Обединетите нации. Средбата се одржува по барање на Ерменија, а Советот за безбедност на Обединетите нации вчера на консултациите за затворени врати расправаше за ситуацијата на границата меѓу овие две држави. Ерменија и Азербејџан, кои со децени се борат за Нагорно Карабах, меѓусебно се обвинуваат дека доцна вечерта на 12 септември почнале серија гранични судири. Според ерменскиот премиер Никол Пашинјан, во овие судири загинале 105 ерменски војници, додека Азербејџанското министерство за одбрана јави за 50 убиени војници на азербејџанската армија. Српското собрание го прифати извештајот за Косово, а председателот Вучич порача дека предстои голема криза. Извештајот за преговарачкиот процес со привремените институции на самоуправата во Приштина е напишан на 50 страници, а за него гласа 148 пратеници, додека 57 беа против, јавуваат медиумите во Белград. Српскиот председател Александар Вучич во завршниот говор на воредната седница на собранието изјави дека следните 6 месеци до 31 март ќе бидат најтешките за Европа по Втората светска војна и дека и Србија очекуваат тешки недели.
Тој рече дека работите драматично се комплицираат, дека европската економија ќе падне, што драматично ќе се одрази и врз српската економија. Вучич повтори дека Србија на ниту еден начин нема да го признае Косово. Украинскиот претседател Володимир Зеленски имаше сообраќајна несреќа во Киев, кога едно возило се судрило со автомобилот во кој тој се наоѓал, но и со другите автомобили од неговата придружба на колоната. Од неговиот кабинет соопштија дека Зеленски бил прегледан од лекар и дека немал повреди по несреќата. Полицијата го истражува случајот и не ја исклучува можноста дека се работи за обид за атентат. Зеленски вчера го посети повторно ослободениот град Изум во источниот дел на Украина, од каде украинските сили ги принудија единиците на руската армија да се повлечат. Ова беше прегледот на најновите вести.